Денеска заедно со потпретседателот на Владата на Република Северна Македонија, Кочо Аљушев, реализиравме средби со потенцијални компании и потенцијални инвеститори тука во Њу Йорк, од кои што за еден или два проекти ми е посебно драго, кои што се сконцентрирани на зоните. Генерално сме во последни преговори со овие компании, набрзо ова не се работи за месец, два, туку се работи за некоја недела, се надевам дека ќе може да ги објавиме. Со тоа ќе се заокружи еден и за оваа година поголем инвестициски сегмент од планираното. Во наредни, да речеме, година дена во овие фабрики, кога ќе заживеат, ќе работат високо квалификувани кадри и тоа ме радува посебно. Генерално, веќе од поголемите проекти Герешајмер започна со изведбата, другите проекти се на крај, Баумер почна со работа. Сега оваа година исто така ќе започна и Балканлар со изведбата на нивната фабрика, Зенит набрзо ќе започне, Саген започна со изведбата, Кеслер ќе започне со изведба на нивниот објект. Ова е само во скопската зона, понатака другите зони се финализираат со сите, од страна на државата, сите инвестиции во нивните капацитети и исто така има уште неколку нови најави за нови фабрики во зоната Струга, исто така во зоната Штип и зоните во Прилеп. Оваа ќе биде една од најуспешните години, тоа можам.